Новина сцената оваа година се групата Зурли и Тапани Кјусте, кои ни доаѓаат од Скопје. За ехо од Дамарите ти избраа да се представат со Орот од Црногорка, кој потекнува од северното играорно подрачје, како и Орото Разигран танец, кој е дел од кореографската постановка на Мегдан. Да уживаме со членовите на групата Кјустек од Скопје.